Државата планира да потроши 150 милиони евра за обештетување на приватното земјиште на кое ќе минуваат делниците од коридорите 8 и 10 Д, брифира за телевизија 24 висок владин функционер. Низ трасата која ќе се гради, според информациите од истиот функционер, поминува 55% приватно и 45% државно земјиште. Експроприацијата ја прави јавното предпријатие за државни патишта, односно државата, како и во секој проект, ќе бидат обештетени онолку колку што платиле данок на имот, бидејќи се согласиле на таа вредност на имотот, затоа што на тоа плаќаат данок. Вели владиниот функционер. А токму измените на Законот за експроприација во понеделник треба да завршат со расправа на Комисијата за европски прашања. Во собранието, мнозинството и опозицијата си играат потегни повлечи за разгледување на тоа што државата го подпишала со Бехтел и НК. Договорот е доставен во собранието пред неколку недели, но се чека комисија на која ќе се разгледува. Координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМН Никола Мицевски за телевизија 24 вели дека прашањето за комисијата е ирелевантно, бидејќи пратениците мора да видат што е подпишано пред да се гласаат законските измени. Во суштина договорот веќе кружи по институциите, а најповиканите оние кои што ќе треба да гласаат закони пред основа на тој договор, уште не можат да го видат. Јас сега тука би поставил едно друго прашање. Дали сите во Државната комисија за спречување на корупција имаат сертификати за доверливост и кој би го гледал таму договорот? Најдобро беше тој договор да си остане во собранието, да дозволат на било која комисија да се разгледа. И тоа се разгледа со можност да погледнеме убаво што има, не со прераскажување на делови од тој договор. Координаторот на пратеничката група на СДСМ Јован Митрески пак тврди дека опозицијата не нуди комисија за да продолжи со спекулации. Поминаа повеќе од 3 недели од пристигнувањето на материјалите во собранието и покрај нашата одлука на координација која јавно соопштена, пратениците на ВМРО-ДПМН да одлучат на кое работно тело сакаат да се разгледува договорот со барање тоа да биде побрзо за да прекинат со сите спекулации. Тие до ден денес тоа не го прават. Очигледно целта им е да продолжат со спекулации и лаги да го дискредитираат најголемиот стратешки и инфраструктурен проект од осамостојувањето на државата. Договорот веќе го добија обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција и Државната комисија за спречување на корупција. Председателката на ДКСК Билјана Ивановска во Аргумент Плюс на телевизија 24 посочи дека анализите се во тек. Антикорупционерите допрва ќе разгледуваат дали договорот го добиле во целост или без деловите означени како тајна. Доколку недостасуваат делови, повторно ќе се обратат до владата. Како што ќе најдеме, така ќе го формулираме и што ќе биде, не знам. Али мора да биде согласно нашиот закон. Да би дали ќе биде иницијатива или препорака, или мислам дека би требало, ако се потврди ова што се зборува во јавноста, тогаш би требало да биде некаква иницијатива до јавно обвинителство. Додека договорот циркулира низ институциите во собранието остануваат уште 2 законски измени на Комисијата за европски прашања. Пошто на пленарна седница, пратениците треба да ги гласаат сите 5 законски измени, кои со европско знаменце и поитна постапка беа испратени до нив.